На последната седница на Советот на Општина Кочани, уште пред усвојувањето на незиниот дневен ред, вниманието го свртеа предлози со кои тој требаше да биде дополнет со уште 4 точки. Од Обштинската администрација објаснија дека ги доставиле електронски пред почетокот на самата седница, со оглед што дел од материјалите за нив биле добиени доцна за навремено да бидат испратени до членовите на Советот. Станува збор за точки поврзани со урбанистичко планирање, односно решавање на правниот статус и усогласување на намените на одделни парцели, за која необходна била и согласност од ресорните министерства. Веројатно, вниманието на советниците немаше да биде насочено кон овие предлози толку многу, ако во првиот предлог за парцела кај браната градче, во описот не беше наведено дека таа опфаќа и хидроцентрала. Токму тоа беше и причина за реакцијата. Да се изврши усогласување на намена заштитно зеленило за стопански комплекс со мала хидроцентрала на брана градчиќе со спортско-рекреативно и гостиделски содржини. Според мене, тотално погрешен е начинот вака на самата седница, да не кажам шверцерски, да дискутираме ние за овака осетливи точки, ако имаме предвид дека со колегата Лази Митев и колегата Томе Солевски во предходниот мандат бевме советници и знаевме и реакции на јавноста пред се за хидроцентралата која беше планирана на Мала река. Нема да навлегувам кој е интересот, но мислам дека вакви точки заслужуваат поголемо внимание во јавноста и сметам дека истите точки можеме да ги дискутираме на следната седница, а не вака без да поминат на комисија преку ноќ, каде што предпоставувам и поголем дел од советниците дури не се свесни за самите точки, ние да дискутираме или да донасеме нешто што може да нанесе голема штета на нашите сограѓани. Од стручните служби во Обштинската администрација објаснија дека се работи само за опис што го содржи називот хидроцентрала, но во практика не е предвидена изградба на таков објект кај градче. Работа се за урбанистички план во населено место што е донесен 2008 година за потегот доле е тоа под браната, не е за онаа хидроцентрала горе што ќе се граде. Ово е доле и така е, мислам, називот на планот е така само даден. Не се работи за градба на хидроцентрала, него во тој план од 2008 година има ставено, популарно кажано, околу ленчката, објектот на ленчката, и околу него има уште 4 парцели за викендици. Оваа легализација е за еден објект што се наоѓа во една парцела градежна за викендица, меѓу тоа како што е дадена маркицата за викендица, малку со површината е излезено од маркицата и влегува во зеленило и ќе треба да се направи само измена на тој план. И покрај објаснувањето, предлогот на советникот Крстевски за повлекување на четирите ново предложени точки од дневниот ред на седницата беше прифатен и за нив најверојатно ќе се расправа на некоја наредна седница. Очигледно е дека планираната изградба на мини хидроцентрала на Мала река се уште останува отворено прашање за јавноста и секое повторно споменување на сличен објект во близина на браната градче наведува и на соодветна граѓанска реакција.